Невладината КАМО Делчево ќе дели хуманитарни пакети на социјално загрозени ромски семејства кои добиле новороденчиња во оваа и во минатата година. Пакети ќе се делат во Виница, Делчево и село Црник Пехчевско, а нивната вредност е од 1000 денари и главно во прашање се пакети со средства за лична хигиена. Оваа година ќе се поделат пакети на деца родени во 2014 и на оние кои што биле родени во 2013 година. Оваа акција сѐ уште не е направена, но е на план да се направи заедно со локална самоуправа Делчево, затоа што да се надмине поделеноста помеѓу македонските и ромските дечиња. Инаку, оваа акција невладината КАМ ја спроведува трета година по ред и е во рамките на неделата на имунизација, но поради изборите активностите ќе се изведат во текот на овој месец. И одиме од врата до врата, освен што ги делиме пакетите, делиме и едукативен материјал, а и правиме преглед на книшките за да видиме дали тие деца се редовно вакцинирани. Во Делчево вакцинацијата на децата Роми е 100-процентна, но истражувањето покажало дека има нередовно вакцинирање на децата. По направеното истражување на терен од наша страна, увидовме дека во Делчево нема невакцинирани деца, но постојат нередовно вакцинирани. Голем дел од вакцините не се воведени во книшките на анкетираните. Значи, која е причината? Дали тие луѓе немаат вакцинирани деца или самиот здравствен дом им ги нема воведено вакцините, тоа останува да се истражи во иднина. На национално ниво последниве две години има пораст на процентот на опфатеност со вакцина на децата Роми на возраст од 0 до 6 години, кој сепак е понисок од националниот просек и тој изнесува од 63 проценти до 100 проценти, додека опфатот на децата од 7 до 15 години е од 35 до 93 проценти, состојба која се должи поради тоа што дел од децата Роми воопшто не посетуваат училиште.